За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани слушатели и гледачи на Пела, добар ден. Продолжуваме со нашата програма, како и секој петок, така и овој пат, точно во 11 часот, стартуваме со следењето на, или на враќањето, по-добро речено, на она што е најбитното во историјата на прилепскиот спорт. Овој пат мој гостин е почитуваниот колега, новинарот Миле Талески. Добар ден и добро ни дојде во студиото на Пела. Добар ден, добре дојдов. Веднаш да не должиме да кажеме која е темата. Денешна тема е публиката, фудбалска, прилепска и полнењето на стадионот Гоце Делчев. Ќе се присетиме на оние најзначајни надпревари кои ја привлекува таа публика да оди во тој објект и да го преполнува. Навистина, многу тешка тема, тешко прашање. Во ова време, кога направивме еден убав стадион, на кој уште не стапнал никој, тревата си расти, трибините се празни, така веќе скоро една цела деценија. А Прилеп беше најфутбалскиот град на Балкан. Ќе си признам, сам ќе кажам, дека така јас прв го нареков. Пишувајќи во Белградски спорт. Еден град кој што немаше ни 50.000 жители, на градскиот стадион имаше 25.000 гледачи. То го признава сите. Најмногу моите колеги што работеа во редакцијата на Белградски спорт. Рекордо беше на продадени карти 22.672 карти на средбата меѓу Победа и Беласица и тоа во Републичка лига, не во втора лига, како Победа. Помладите гледачи да ги подсети, или слушатели да ги подсетиме дека станува збор за трет ранг на надпрегување во таа поранешна Југославија. Значи, постоеше прва лига, втора лига и републичката, да, е трет ранг. Да, трет. Играме, се бореме за прво место и на стадиона, преполно. Се играше со Беласица, на која тренери беше човекот кој се прослави во Победа и го прошета свето. Тоа е Благое Истатов. Мислите дека беше голман на тој момент? 79-та. Тоа дете го донесов јас од Беласица. Поточно, сакавне, најбаравне голман, сакавне да го земиме Костадинов, меѓутоа не ни го дадо, не дава есписница. Рече, земете го овој резервниот, 17 години и Статов. И јас го донесов со фичото моје, со регистарски број 21. 12. Што го познаваа сите, и полицајци, и граѓани, бидејќи, ми спешуваше многу работи. И на стадион, и во универзална сала, секаде, застасувам, секаде, тие надпревари, и Обшинска лига, и жоне. Да не се оддалечувам од прашањето. Значи, Победа Беласица, ова е 17. јуни 1979 година,
пред крајот на сезоната, борба за прво место во таа, вие како што рековте, републичка лига. Победа Беласица, големо дерби. Ривал беше Беласица. Значи, кој победува на тој надпревар, практично влегува во... Победа имаше предност, некоја, меѓутоа, Истатов сакаше во Прилеп да победи. Да дополнам јас само дека Истатов токму таа сезона се врати од Холандија. Се врати од Холандија, беше играч на, беше голман на Утрехт. И се врати и направи еден многу лош потез за кого што направи ни афера малку. Во Прилеп дојде, го украде Митев. Митев е стомичанче, учеше во Прилеп и стана фудбалер. Одличен фудбалер. И јас за тоа напиша во спорт и после цел живот мене ми се лутеше. Истатов. Меѓутоа, во Прилеп немаше што да бара. 25.000 гледачи на стадион. Знаеш, 22.000 карти и се две карти таму подајани. Се сеќавам дека затоа јас многу пев во печатницата Прилепски 11 октомври. Таму го печате весникот Тутунски лист. Знам дека побара победа уште 2000 карти да се отпечата. Оти беа 22.000 семени. И токму ќе кажам дека стадиону тогаш не беше ограден како што треба. И на градскиот стадион 2-3.000 обавезно излегуваја, врегуваја бесплатно. Сами што ќе влезат из разни дупки тука. На Скалиње, према болницата, таа беше полно, полно гледачи. Сакам ти кажам, 25.000 гледачи. Подсетете се како изаеше тој ден, како се собираше публиката, како течеше народ по тие улици? Кога тргнува на стадион гледачите тогаш? Па не може, јас не можев да дам извештај на време, ако одев со фичото или со велосипед, тоа ко ќе заврши на прваро, она улица се оди према реката, полна да не можеш да поминиш. Мора да најдиш некој кривин, мора да стасаш до пошта да го дадиш извештај. А тоа ќе трае едно... Сигурно половина сат. А од едени улици беа забранети за сообраќај кога се играше некој дерби? Да. За сообраќај на улица Вава, Штуди, Александар Македонски. Тогаш Моша Пијаде? Така, Моша Пијаде тогаш. Значи, една гледка од премногу народ, од сите страни, се... Во еден, со една цел да стигнат побрзо до стадионот и да фатат место, некој така велеа. За место тогаш се знаеше што се прави, некој трчаја побрзо покрај Баграмчето да стаса за сенка, да начека горе таму, ко брдото што беше земјата таму. А вамо од другава страна, знаеш колку имаше ти покријано место. Кај шо седене ние новинарите, а некогаш и местата кај шо седене ние, чини ги зафатеа ако не дојдеме на време. Тоа беше на малата трибина. На малата трибина. Малку сега за психологијата на прилепски навивачи, симпатизери на победа. Еден навивач, сега скоро го прашував за овие значајни минати надпревари, каде што имаше многу публика, и тој со задоволство ми кажуваше дека кога имало значајно дерби, како што е ова победа Беласица,
1979 година, тој уште рано, сабајлето, кога сонцето изгрева, тој тргнува од дома и оди на стадион. Зошто на стадион кога надпреварот почна во 17:30 часот? Тој вели да го видам теренот, дали е добро подготвен, да видам ако врнело предходниот ден, дали е добар за игра и да разберам информации со како состав ќе настапи победа или противникот. Така беше, не, така не го праја само тој што соговорникот твој, многумина. Еден податок што ќе ви кажам, победа имаше секој на секој тренинг просек 3000 гледачи. Што не можеше еден Вардар да го доживе и може и на прва лига. Не се, може го прати на ова 3000 гледачи. 3000 гледачи вистина идеја во ова поглед. Тие го следаја секој тренинг. Посебно оние тренинзи кој ќе и гостинската екипа, да речеме, доаѓа Спартак. Доаѓа во сабота, во недела се играат преварно. И му беше даен тренинг на Гостинов да изведи, кој гледа тренингу на гостите. Секогаш, то беше чудо невидено. Победа можеше да обстани финансиски самата, да се само финансира од публиката. Ако имаше уште во времето, уште во Југославија, да се направише еден стадион како што треба, како што имаше само во Скопје, немаше никаде. Само Тетово доби едно време, ко стана прволигаш Тетекс, убав стадион направи, ние овој град, сум кажал, сум пишувал често пати, то требаше секоја година по еден ред да се правеше во круг на јајце, бетон, 30 скалици се направа за 30.000 гледачи да има. Годишно да се правеше по едно само таков круг, ќе беше направен стадион. Да не се одлечиме од овој надпревар, да кажеме за тие што се помлади, како заврши, како се одвива настаните. Значи, победа Беласица, имам резултат 3:1 за победа, значи со тој надпревар практично се отвори вратите за влез во втората лига. Но амбиентов, се сеќавате и колку влезници, колку гледачи? Влезници, кажа, 2680 карти. Дека привлечен беше и заради тоа што покрај Истатов и Митев беше во редовите на Беласица, Дрвошанов и Секулов, кои предходно играа за победа. Најинтересно беше тоа што не се случи, например, како што се случува на некои надпревари што ги гледаме и во странство, ако играа некој црнец во Англија, да му вика, или играл некогаш за победа, не. Баш апаузи имаше за Митев, кој ќе беше. Толку беше симпатично дете и сега уште е во футбол. Како тренер. А тој, да подсетим, го постигне единствениот гол за Беласица на тој надпревар рекорден со публика. Нико. Дори и тогаш гол свика публиката и ја паузи имаш.
Да, значи, според вас, тој е натпревар со рекорден број на публика. Рекорден не публика, имаме ние... Беласица. Имаме, пример, играли за куп со Венеш. Се сеќавам убо... Во Мостар. Тогаш во гимназија бев ученик, а пишував за белградски спорт. И бев неослободени од часови. Оти секако ќе има бегање. Значи, цела гимназија беше на футбол. И економско училиште. И учениците беа ослободени по пладнето. Беше среда? Да. Играмни квалификации со Спартак. Исто. Многу публика. Ајде, Ганата постигна два гола. 2-0 поведовни и низедначија. Со помош на судијата Рудински, кој со лично јас го слушнав, кому викаше, где ќете ви, сиротиње? Во прва лига. Ние бевме за нив сиротиње. Што ме увреди. Го думам уште, имам 82 години сега. Ете то. Талески, синоќа не израдува Динамо Загреб со победата и подвигот над англичаните. Тотенхем. Значи, да. Тој е гигант кој го елиминира Динамо Загреб со 3:0. Го спомнувам Динамо Загреб, бидејќи кога беше шампион на Југославија, еве, по победата над Велеш во купот, победа се сретна со Динамо Загреб 1964 година или по прецизно 29 април среда 1964. Не изгубим не. Но спомнувам заради публиката. Публика имаше пон стадион. А нема место празно. Немам не ни и трибини из некакти како сега што ќе имаме, па знаеш толку ќе биде. Има стадионо, кажува дека ќе спира 12.500 капацитет сега. Како може да правиме ние стадион, него доправаме скоро суште 12.500 да гледа? Зошто него заокружиме селио да биде готов? Во извештајот на печатот за овој надпревар пишува гледачи околу 12.000 за надпреварот победа Динамо Загреб, значи уште 64-та година, колку жители броеше Прилеп, па за да дојдат 12.000 гледачи. 12.000. Јас мислам дека поечке беше, затоа што во тоа време фудбалскиот сојуз на Југославија земаше процент на за картите. И нормално, по сиромашните клуби си се научија да не прикажуваат. Јас, например, за тој надпревар, сигурно сум напишал преку 15.000. Да, секој и тогаш, например, своја слободна проценка велене, да. Јас и одев на состаноци, кој се секоја управата одржуваше тогаш состаноци. Сега ништо нема. Состаноци и ми викаја мене, зошто пишуваш ти толку гледач? Ме тера да пишувам помалку. Абе, луѓе, пишувам колку шо е. Да подсетиме на тој надпревар дека одлично играл Замбата. Тој е еден познат фудбалер, репрезентативец. Исто така Липишиновиќ постигнал 2 гола. А во листата на стрелците покрај Замбата, тука е и Кнес. Се сеќавате на овие презимени? Се сеќавам на сите. Тие беа репрезентативци на Југославија. Кај нас бранеше тогаш едно младо голманче Поповиќ.
На овој надпревар пишува дека Митрикевски во првиот дел бранел, а во вториот дел Гичевски, со Динамо Загреб. А Попович сигурно се сеќавате дека против Црвена Звезда бранеш. Е, така, точно е. Сега се знам дека Митрикевски во првиот дел 0:1, а во вториот дел уште Гичевски, за негова жал, уште 4 гола се примени, вкупно 0:5. Но резултатот е очекуван, бидејќи станува збор за гигант во тоа време Динамо. Знам дека сите беа многу ефтини голови. Одбраната беше како сирење. Но Митрикевски во еден разговор рече дека и покрај таквиот резултат публиката на крајот со аплаузи ги наградила фудбалерите на победа за она што достигнале до четвртфиналето на Купот на Југославија. Тоа беше голем успех, нормално беше голем успех. Ние играме и со Партизан за Купо. И во Белград изгубиме со 11-0. И тој резултат. Ние беа големи тимови. Ги собираа играчите од цела Југославија. И се разбира дека беа големи фаворити. Победа не можеше да се справи со еден Партизан, не дека набивав и за Партизан, ама не требаше и толку многу да ни клава голи. Сега предлагам да одиме на нов надпревар. 13. септември 1970 година, победа Вардар, големо дерби, Мутибарич на голот на Вардар, за победа брани и Статов. Големо дерби, најголемо во македонскиот фудбал. Победа Варда, значи 1970 година во рамките на втора сојузна фудбалска лига на Југославија. Резултатот 0:2 за гостите, но амбиентот мене ме интересира. Пак овде пишува дека биле 15.000 гледачи. 15 ели пак скратени се тие. Абе толку. Не е важно. Стадиону пол. Нема место каде. Тури над зидоите седеа. Се знаеше. Како? Има едни фотографии каде што има некој момчина се качени на оние столбови, дали беа за озвучување, поставени или за некои знамења се веја? За знамења се тоа. Зошто тие се качуваа таму? Гледа направо како, голи. Како тоа да се разбере? Зошто се качуваа тука на тие столбови? За да може да гледа најво, од високо. Тогаш на Вардар му сметаше и хеликоптеро што се движеше горе. Зато имаше реакција од тоа зошто над стадиону и со летоци се прлаја на стадион, се сеќавам, и за едно друга работа се сеќавам. Му се реваншира на тој надпревар на Вардар со еден гест што прошетаја едно магаре по атлетската стаза на стадиону, облечено во дресот на Вардар. Тоа беше значи една провокација? Провокација затоа што тие пред истата сезона на градскиот стадион во Скопје во дресот на Победа облекоја дрес на Победа. Има еден наслов во печатот за овој надпревар, Победа Вардар, половина град на стадион. А така беше. Играм нешто Партизан, пријателски надпревар. Тоа е следниот што треба да го разгледам. 15.000. Се сеќавам убо дека имаше публика и до самата аут линија. Дури не можеа ауто да го изведат и ликовни да се изведе. Како во некое село,
кај што доста публика до самата аут линија или гол линија има и судијата треба да ја тера публиката да се иста отиче го скрата терена. Сигурно се сеќавате дека не само Прилепчани, туку и од околните градови, па и од Скопје, имало гледачи кои доаѓали тука во Прилеп за да гледат квалитетен фудбал. Јас ќе ви кажам дека Битолчани беа многу во голема криза и идеја едно 3-4 илјади да гледаат во Прилеп фудбал. Исто така доаѓа Велешани, од Македонски Брод и Кичево се идеше, од Демирски Сар, Крушево, од сите тие места се иде, дори и од Скопје. Имаше луѓе што доаѓа да гледа фудбал, заразени фудбал и доаѓа тука да гледа. Ко ние, например, што оде не во Битола, ко влезе во прва Б лига, таму Пелистер се сеќава. Оде не да ги гледаме и Хајдук, имам неприлика, и Партизан, и Звезда да ги видиме. Во еден разговор со Ѓоко Хаджиевски, поранешниот селектор, тој се подсети дека како млад, многу млад, доаѓал многу често во Прилеп за да гледа фудбал, за да гледа победа. Не го гледал Пелистер, ја гледал победа. Исто така и се подсети нови надпревар, вие што го спомнавте, победа Партизан, Партизан тогаш актуелен шампион на Југославија, во 1971 година, 21 февруари. Значи, еден подготвителен меч, но гледачи пишува 15.000. И меѓу тие гледачи... А тоа е февруари, а може да имамо снег. Меѓу тие гледачи бил и Ѓоко Хаджиевски. Бил. Ѓоко Хаджиевски од Ресење. Сине за Битолчанка и во Битола тренер. Слушнав дека имало и секции по овие градови низ Македонија, секции на симпатизери на победа. Има, еве, например, и ти имаш пишувано за овај Велешанецов што доаѓа во Прилеп. Ангел. И секој ден ти се јавува да праша победа како, како играш и што играш. Тој ми рече дека и ќе гледа ова и ќе слуша ова емисија. Е, го поздравувам ако е така. Еве го поздравуваме, Ангел Тошевски, да, од Велес, но еден од најголемите навивачи на победа. И дрес носи. Постојано из Велес, кога да се шета. Има таков. Така е препознатлив. И еден од Брвеница има. Има многу, сигурно. И во трета лига кој играше, ќе ми се јави дома да ме прашаме победа. Што направи? Талку и толку. Кажувам резултатот е ова. И победа дојде до трета лига да игра. И сега кој знае дали победа ќе се спаси? Лани се спаси со коронава, годинава и нема ич. Еве во овај пролетен дел, три пати реми. И не можам да сватам, никој со мало прсте не мрднува. Победа дојде во каква ситуација? Стадионон зјај, а играме на могила. Тоа се сепак актуелни ве состојби. И па доаѓа гледачи. Поичке од кај шо има на друго место. Е, внедела, внедела се игра со Тикваш. Да. Не дела со Тикве, ќе има сигурно преку 1000 гледачи. Преку 1000 гледачи ќе има. А поради оваа ситуација не е препорачано да воопшто да има гледачи? Добро, тука нема ништо. Но тие не се во стадионот?
надвор од... Тие од улица ќе гледаме. Да. Е, сега, хронолошки, ако одиме, стигнавме до победа Партизан, рековме 15.000 гледачи, пријателски надпревар. Следна година, 1977-та победа Варда 2:0 на 8 мај. Тоа е едно големо второлигашко дерби во Југославија. Победа Варда 2:0, Глигоровски за победа, Стрелец. Се сеќавате и Дојчиновски играше за Варда? Добро, Дојчиновски дојде кај нас и... Тодоровски одбрани пенал. Се сеќавате на тоа дерби? Се сеќавам за сите дерби, како на филмска лента. Посебни беа атмосферата тоа. Транспаренти. Инаку, да подсетиме дека не само во Прилеп, туку и во Скопје доаѓа гледачи за да гледаат победа кога играше со Вардар или со Работнички. Замисли ти, например, победа кога играше со Парма, во Скопје си играш на тоа. На стадион имаше пом. 25.000 гледачи. Пом стадион. Бесплатен превоз на возо и автобуси. Цела Македонија. Дојде. А победа над Превари играше во Скопје, наместо да игра во Прилеп, на меѓународна сцена ко излегуваше, заради што немаше стадион. Па ќе речам, по една крупче годишно да се правеше, и Маракана ќе направиме од 100.000 гледачи. За момент да прочита порака од Ангел Тошевски од Велес, еве пишува: поздрав, слушам и гледам. Браво. Ангел Тошевски сега, значи, не слуша и не гледа. Браво се. Браво за него што и денеска мисли на победа. Што не знам дали нашите гледачи ќе видат ова емисија, ќе ја гледат. Значи, еве, полека ги разгледуваме овие најпосетени надпревари. Победа Беласица ја спомнавме, 3:1. Вие напишавте во Спорт, се уште ја памтам таа реченица, у Прилеп на српски, сега кој е поинтересна за белградски спорт. На стадиону у Прилепу е било ни мање ни више веќе 25.000 гледалаца. Толку сум напишал сигурно. И не сум излагал. Сигурно бевте инспирирани од тој амбиент, од таа полнота на гледачи. Види, во Спорт имаш и тогаш и една печатна грешка. Се сеќавам убаво. Значи, игравни куп надпревар со Будучност од Титоград тогаш, под Горица сега. Напишав 10.000 гледачи. Ама читам во Спорт, грешка направена на место 10.000, 100.000. Печатна грешка напишана, срешили 100.000 гледачи. Затоа што тогаш извештајте се праќа по телефон, а не како сега компјутерски. Тоа Лино Теперов греши, на место 10.000, уште една нула додал тука, 100.000 гледачи. А за куриозитет да ти кажам, дека бев на операција во Скопје,
И иако уште е пресно, пред три дена оперирам, се вратив, си дојдов побарго во Прилеп и тоа ме донесе мојот зет со кола, Симе Симески, кој што беше и доктор на Победа, заедно со хирурго, двајца хирурзи имам не во Прилеп тогаш, Стојков, Димитар Стојков и Мика Левеа. Со кола ме донесоја на стадион за да го гледам фудбало, да дам извештај. И па ме вратија таму за да поминам 7 дена од операцијата. Тоа е нешто голема љубов на овој град. Фудбалот му е во крста на Прилепчани. Сите кои го водат овој град, да му биде јасно, не само фудбал, спортот му е во крста. Не можам да сватам, 40 км сме одалечени од Битола. Ги надминам не во фудбал. Ги натерам не битолчани да идат во Прилеп да гледа фудбал. Ги надминам не во ракомет. Да не зборувам и кои други спортови. Во моментов Битола во ракомето е на меѓународна сцена и во лигата кај што игра на прво место, вали лига на ова, со сите бодови освоени. Во моментот во кошарка е и над МЗ-те, и над работнички. Значи, има на прво место се. Во фудбалот не се многу сјајни, ама не се за испаѓање. А не, кај сме. Значи имаме светли примери. И ја... Сакам да кажам ова. Нашите стопанственици да размислат малку. Победа можеше сега со овој стадион, што е направен, заграден, да не може пиле да пролета, да собира 20.000 гледачи, да живе од сама да се финансира. Победа не може зошто да најди спонсор. Витаминка беше единствената што можеше да му што помагаше. Помагаше и другите спорти и ги помага уште. Витаминка уште ги помага. Во ракомето помага, сегде помага. Меѓутоа, не можам да сватам пиварата зошто не помогни. Што е се со тутунски комбинат? Јас таму поминав по војна век. Отко појдов таму сите спортови беа. Прилеп беше спортски град на југословенско ниво. И ракомет имам не, и футбол имам не, и кошарка имам не, и пинг-понг и се. Сега пинг-понгариве нема кај да игра, а се борат за прво место. Две екипи се, меѓу себе се борат во Македонија, а на телевизија, македонскава телевизија, барем да кажи, дека во пинг-понг играме Прилепчани ќе биде шампиони ова година. А па не, Прилепно немам слушнато на телевизија. Прилепно слушам, ако некој собраќајка загинал некој, или се степал некој. Или сега со колона, ава реков дели. Добро, во ред, имате некои конструктивни предлози.
забелешки за сегашната состојба и во медиумиве, и на спортски план во Прилеп, споредено со другите помали градови. Но да се вратиме во поубавата, поубавиот период, тоа е минатиот период, секако, за нас, кои сме веќе и повозрасни. Значи, најмногу публика, еве ги издвоивме надпреварите, победа Вардар беше 2:0, за победа 77, но наредната година Вардар возврати, предизвикани, налутени од тоа што знам, Вардар не влезе во прва лига. Победа Вардар 0:2, да се подсетите на тој надпревар каде што само еден ден Маркушевич бил тренер на победа. Само на тој надпревар каде што имало 20.000 гледачи. Победа Вардар 0:2. Маркушевич дојде еден ден, беше тренер и го избркаа други луѓе. Јас да ви кажам дека тој надпревар, само тој надпревар не ми е гледан. Сигурно оправдани бе. Бидејќи 2:03 пред тој надпревар со автобус заминав за Шпанија со културно-метничко друштво Мирче Аце. И тој надпревар не го гледав. Како си формирате за текот на надпреварот за настаните? Дали оттаму се јавувавте телефонски? Тогаш ме замени сега покојниот Башевски. Кој пишуваше тогаш за Нова Македонија? Кој пишуваше за Македонија, Нова Македонија. Но сигурно разбравте како беше амбиентот, онака како што може да се посака, преполни трибини. Ринго играше за Вардар, да ти кажам, да кажем. Не ме послушаја шоферо. 2 сати, реков, почете да тргнеме. Подосна да го гледаме на Преваров и да заминиме, не ми ја исполни желбата. И тргнавне по истата улица, поминавне, стадионот беше пон, а 2 сати пред натрага. Тоа е 12 април 1978. Да. Ви беше многу жал што не го гледате тој натрага. Не го гледав големо дерби. Али знам амбиенто го видов. И му реков, и ден денеска не разговарам со тој човек за таа работа. Оти можеше да го изгледаме натрага, и да продолжиме. Сигурно не бил толку љубител на фудбалот. Не знам дали за инаед некој не ми ја исполни таа желба, а исто во исто време ќе стасавме во Шпанија. Многу те гледачи ги инспирираат не само домашните и гостинските фудбалери. Рингов и другите вардарци, како што опишуваше во весниците, прикажале најдобрата партија таа сезона, за да е победа во Прилеп со 2:0, а победа, за жал, по тој пораз отпадна од таа втора лига по 15 сезони. Се сеќам само за тоа дека Дончевски, тренеро, беше тогаш тренер Дончевски. Во изјавата од новинаро, од спорт, Павле Дамјанов, специјално да напиши во изјавата за инаед, за Миле Талески, победа ќе ја тепам во Прилеп. Нешто имаше тој некој забелешки на вашето пишување? Имам срепи со него во Скопје и други работи, и тоа ми го кажуваше во живо, шо вика, и во живо, на вистина, го прочитав. Ете тоа. Ко се вратив во Весникот, пишуваше тоа. Сега да
Продолжиме на еден нареден надпревар. Инаку нови надпревар кој предходно го спомнавме, победа Вардар 0:2, стрелци на головите пред 20.000 гледачи биле Рингов и Маневски. Сандре Маневски. Тие се доста познати играчи. А Филиповски го чувал голот на Вардар. Додека за победа бранел Славковски. Се сеќавате сигурно и на тој голман. Е, како не е Славковски, знаем. Сега да преминиме на еден надпревар победа Пелистер, исто така со многу гледачи. Вие рековте дека според вас најмногу публика имаше на победа Беласица, но според Веселин Тофовски, исто така познат новинар од Прилеп, според него најмногу гледачи имало на надпреварот победа Пелистер 3:1, всушност и тоа го пишува во неговата книга. Одигран на 15 март 1981 година, трет ранг по надпреварување, пак Републичка лига. Победа и Пелистер се борат за тоа кој ќе биде првак и да влезе во втората Југословенска лига. Значи на 15 март 81 победа Пелистер 3:1. Пред пишува пред 25.000 гледачи. Еве го насловот. Стадионот беше полн. Колку напиши? Толку. Че не напишале. Сигурно имало и многу публика од Битола. Тоа е од... Чие е написал тоа? Од која... Ова е од Нова Македонија, е преземен од Драги Башевски. 25.000 гледачи, ако пишал. Не знам јас колку сум пишал. Знам едно... И вие имате исто 25.000. Јас знам една работа, дека таму, тогаш, Звездата, постигна невиден гол. Од скратен корен висина. Зборувате за Југококта победа? Не, се со Пелистер, Звездата, играше Звездовски. Новој надпревар пишува трите гола хетрик на Гоце Манески. Да не е тој друг надпревар, вие што го спомнувате. А ова 15.000 што викам 25.000 гледачи. Тоа е напишано 25.000, јас знаем, го думам над премару, со Пелистер, гол што постигна Звездовски, откосо, значи, го думам фамозно така, го прелета целиот зид и голману и чоши. Јас мислев на оној надпревар Југококта победа во Скопје, каде што Љупчо Црвески постигна директно од корнер. Значи, вие зборувате за друг надпревар. Јас кажувам за овој надпревар 3-1, еден гол даде Звездата за памтење. Знаеш, тогаш кој играме квалификации со тимот овој што беше во Ханг. За... за какви квалификации? За во Европски куп? Сега квалификации ова во ново во време. Значи во Европа? Во квалификации за влегување во прва лига, бе. Значи во домашно управи? Да. Со Љубанци кој играм. Да, тоа беше во Прилеп. Од клубов на... Значи имаше многу публика исто, иако Љубанци не е некоја позната екипа. Е, сакам да кажам. Сега беше тоа пред 5 години. Колку имаше публика? Многу. Стадионот полн беше. А се игра надпревар од понизо до кранг. Квалификација за влегување во Македонска лига. Вие как го спомнавте, не ве разбрав доволно. Хак, бидејќи Тарчуловски беше таму. Тарчуловски, да. Да, како асоциација за овој надпревар. Тој беше дојден во Прилеп, кој играе на овде, со се женат. Тука. Ме сликавте со него. Да, за спомен. Новој надпревар, победа Пелистер 3:1. Тренерот на победа, после овој значен триумф со кој победа
можеби најзначаен за да влезе во таа втора лига, тренерот на Победа Мома Илич од Србија и ден денеска е жив. Сега има изјавено дека се сеќава на тој меч некаде за српски медиуми, а тогаш во 1981 година неговата изјава е отприлика ваква: не можам се уште да се соземам и да поверувам дека на еден третолигашки, односно трет ранг на надпреварување во тогаш Југославија, може да има 25.000 гледачи во еден мал град како што е Прилеп. Е, сега ме подсети за Мома Илич. А јас ќе те подсетам дека на тој надпревар за Победа дебитираше детенцето од Крушево. Ајде се ти си. Илија Најдовски, да. Кој што, како го нарекоја, Војвода, како го нарекоја, или... Питугули. Да. Ето детенце го донесов јас од Крушево, од Питугули. Победа играше на турниру во Крушево за 2 август. И Најдовски како резерва се беше. Вујко Негов, директор на тутунското предпријатие Нико Дага. И ми вели: имам едно внуче да добро игра. И на Тренелов му велам од Питугули: ова дете во да го ставиш едно 15 минути да игра. Ме бере тоа, се сакаш, рече, тој со лева или со десна нога да играче. Тој од два јоди, шо ќе игра. Клај го бе 15 минути да го видиме. Го видов дете во ова, она, му го направив киво на Вујко му, го донесов во Прилеп и дете во тренира. Играше Победа во Америка, отиде на турнир еден, освои прво место на тој турнир со Иселеници, нешто беше за македонските Иселеници. Прво место освои, се врати Победа, тренира ова, јас го гледам дете во на тренинзи како е, и на Мома Илич му викам: ова дете во ќе го ставиш на центар хаф. Шта причаш, бре? Ќе го ставиш на центар хаф, оти ти ќе бидиш крив ако не победиме со Пелистер. Јас гарантирам дека ќе биде невидено нешто. Ме послуша, го стави на центар хаф. Изигра феноменално. И после ми вели: алал да ти е. Тогаш Илија Најдовски имал неполни 17, 16 години. Со лекарско уверение го взеше на тој. И бидејќи го спомна и Хаджиевски. Во то време Пелистер играше во втора лига, ние во македонска лига се бориме за прво место. И го освои Победа првото место. Го освои прво место, меѓутоа Пелистер ни зеде играчи, меѓу кои и детенцево од Крушево, Илија Најдовски.
Тој подоцна играше за Вардар. После за Вардар, али овој Хаджиевски ни зеде три играчи меѓу нив и Детел. Како се... Неправилно се регистрираја и јас напиша во спорт. Да, дека така регистрацијата не е регуларна, се откри вистина дека не е регуларна и Пелистер не успеа да влези во посписок ранг и то ми го кажа Хаджиевски дека ти ме запусти Пелистер, него не сам во прва лига. А имаше во право, беше во право. Реков, за да се реваншираш, да дојдиш во победа, една година барем да бидиш тренер. Дали вети дека ќе биди тренер? Дали изрази желба? Изрази желба, меѓутоа, тој си замина во странство, и останство, и ден денеска си остана. Желба, јас, што ми е вети, е исполни само Мицески, Тони Мицески. Тој играше во странство, се врати, да изигра во победа, бидејќи еднаш, ко се врати во Битола, не го пуштаја да тренира таму, дојде во прилеп тренинг со победа да изведи, публиката му аплодираше. А на тој тренинг имаше околу 1000 гледачи? 3000 гледачи имаше на тој знаковиги Мицески. И Мицески рече, Чичко, мире, за тебе ќе дојдам да изиграм за победа на сезона. И дојде, изигра Сареми. Значи, за да се вратиме 81-ва година, Мома Илич, сакавте за Мома Илич да ни кажете каков тренер беше? Супер тренер си беше Мома Илич. Супер. Со него победа се пласира во таа втора лига на Југославија. Абе, секогаш имам недобри тренери. Секогаш имам недобри тренери. Талески, многу брзо помина овој час. Можеме уште да разговараме. Јас се надевам дека често ќе се среќаваме во ова студио и понатаму. Имаме и ракомет тука, машки ракомет, женски ракомет, па и други спортови. И да се подсетиме онака на минатото, но еве, сакаме да зборуваме и за актуелните состојби. Сега вие ве гледам често на спортскиве терени. Зоки, гледаш не можете лесно да се отделите од спортов, Прилепски. Па видиш, и со коронава, например, еве ми се случи на ракомет, ќе одам, одам таму, не ме пушта, ама делегато од Скопје во она, викни го делегато, викам јас, ќе дојде делегато, за тебе влезо е Слободе. Али сега, еве, и ракомет дури немаме. Зато да се замислиме добро, да си го направиме спорто убавина. Да бидеме тоа што бевне. Бевне најспортски град по Југославија, како што беа, например, една Суботица, еден Мостар во Босна, имаше во секоја република такви центри, тоа беше Прилеп во тоа време. Прилеп центар беше. Саливе да се отвора. Прилеп две сали имаше. Ние бевне град, прв град што добил олимписки базен. Сега најавено е да имаме затворен базен да ми. Да се направи ова што е ветено. Талески, ви благодарам за гостувањето. И
јас ви благодарам што ме подсетивте на ова што го дискутираме денеска. Ново златно време. Имам би ти дал и за секој празник јас тебе би те посакал. Хеј, и во чуда верувам, штом те видов тебе знам, ти ми не достигаш. Кој те роди толку мила, толку сладка, толку фина убава. Еј, кажи ми да знам, не ти треба тебе шминка, ти си моја Афродита, убава Божја креација. Камо тебе, камо тебе да